Утре започнува 29-то издание на фестивалот Истибанско здраво живо, а ќе го отвори националниот фолклорен ансамбл Танец. 29-то издание од меѓународен фолклорен фестивал Истибанско здраво живо започнува веќе во петокот со доаѓањето на фолклорните ансамбли кои што ни доаѓаат од странство. Тоа се 8 ансамбли од 3 континенти. Така што имаме од европскиот континент, имаме ансамбли од Азија и еден ансамбл од Африка. Во саботата започнуваме со фолклорното дефиле низ Истибања во 16 часот и 30 минути, за потоа да почне свеченото отворање на фестивалот со презентирање по 5-минутна програма на сите ансамбли учеснички оваа година. 8-те најавени ансамбли кои доаѓаат од 3 континента, освен настапи, имаат и свои национални вечери и дополнителна шанса за прикажување на својата традиција, култура и обичај, со цел креирање спој на различни светски култури за понатамошна дружба. Инаку фестивалот започнува утре, а ќе трае до 25-ти овој месец и несомнено по 29-ти пат, а како и секоја година, се очекуваат илјадници гости не само од источниот регион, туку и од државите од обкружувањето.